Посна е славата, јадиш сармичина, качва килажата, бога ми со причина. Абе, не е лесно да си гурман во живот. Особено не е лесно ако сакаш да изгледаш убаво. Ако некиш не е битно, ама ако сакаш, терсене. И ајде една слава ќе речиш не е проблем. Арно ама назад ни е зимата, батиња, тек допрва почнуваат празниците. Таму после Божик кога почне да се мрс, да се мрс. О, а замастивме работа. Него остајте друго ве прашам. Свети Никола помина, елките ги накитивте? Дај пуштете по некој сличе таму да видиме што сте направиле. Ај може и јас ќе клам, заборав. Знам дека 100 души ми пишавте, мора сега од кој знакаш елката со цвеќиња мора да клаеш слика. Арно ама кој да допамти? Би рекол дека и памтењето со годините си оди, ама јас од дете сум вака. Мозокот мој како некој негов мозок да си има, тој му кажва што да памти, нема јас што да му кажам. И се шо е најбитно, што почнува од денес натаму? Предновогодишни журки, бе, ба. Значи, предновогодишни журки од работа. И лани се смеевме на овој муабет, ама ќе се смееме и годинава. Само прво едно шпица да пуштиме и одиме. Пуштајвате. Да ти кажам право, понекогаш и терсене кога си вработен. Само ај добро, ние што работиме вака по телевизија, обично новогодишните забави ги правиме на програма, на работа. Ко ние, пример, на 31-ви што ќе си главиме в телевизија. Додуша со добро друштво, не можам да речам, ќе има убави музичиња. И додуша можда ќе славиме, ама пак ќе снима камерата, значи технички работност. Така што многу, многу лигање по кафани не правиме. Е, арно, ама, затоа ако си вработен во некоја фирма кај што цела година ти ја дерат кожата, ќе се убиеш од работа и на крај ќе ти речат: „Ајде сега кафана денес, од работа, бате.“ Сам тоа ако е некоја поголема фирма евентуално. Овие помалите што се поприватни, ќе се бериме ние, ама сами ќе си платите сите. Оти кој те прашва, бе, така кој си ти да ти плаќат од фирмата? Ако ти чини, уште и поклон треба му однесеш на газдата, му се излигаш, оти шо знаеш, муш ќе ти избрка од работа. Е, како си имат научено. Луѓето мисле, ајде сега нема работници, малце ќе стегниме газдите, ништо не стегате, бе. Тоа добро, може да стегате, јас не знам, е. Не ви се мешам, стегајте си слободно. Ама сакам да речам, по тоа што гледам, чим сами си плаќате по кафани, изгледа не стегате баш како што треба. А овие па поголемите фирми многу бистри се направија. Порано плаќаа кафана, сега не ти плаќа кафана, ба. Сега ќе викнат кетеринг. Значи да сакаш да одиш да се најадиш, не можеш да се најадиш, пошто тој кетеринг е да боцниш еднаш два пати ти, еднаш два пати другиот, три пати третиот, толку. Исто ќе ти го наплатат тие, не е проблем. Пак наплаќањето по човекот, демек по порција. Само што ќе ти дојсат помалце, и само што тие што треба платат, нема платат пример за 500 души кетеринг, ќе платат за 300 души кетеринг. Ем нема доволно за сите, ем никој нема да се најади, уште ќе му остане. Ама битно, јадењата фенси ќе бидат, знаеш како, богато друштво. И затоа им останва, уствари. Оти од се што гледаш таму, можда едно ќе ти се бендиса, се нема ти се бендиса, сигурно, гарантира. Не готвачи да има од не знам каде, кој сака нека го. Што тие се обично направени фенси јадења. Нема ти клај сланинче, кашкавалче, нешто лепче, да знаеш како пица да ти дојде. Нема, тој ќе ти клај сланина со грозје, со јаболко, со авокадо, со нешто, сваќаш? Богато да делува. Не е битно ти дали е вкусно или не знам дали ти се мешат вкусоите тебе, ич не е битно. Ти не чиниш, треба да излезеш од комфорт зоната, тоа. Арно си е то, така треба да биде. Оти што разбираш ти? Оти порано овде имал видено авокадо некој или манго или ананас. Грав, бат, месо, грав, грашак, такви работи. И сега јас не викам, има и убави комбинации. Јас лично никогаш не вервав дека ќе мешам семф со мед со месо. Ама ако си направиш пилешко, дали обично или крцкаво, и ако измешаш семф и мед како сосче, има некои ентузијасти што му турат и коњаче внатре или нешто такво, јас не сум по алкохол. Кога макниш со то пиленцето, брат, ти не знаеш убаво. Што значи има комбинации што можат да се прават. Јас не викам дека не. Ама треба ги направи некој што знае комбинација направи. Овде кој почна готви, мисли дека знае комбинација направи. И мене жената ми бендисва јадењата, ама не се прам готвач. Исто како што и кој го пофалија дома, стана пејач. Ќе му речи мама, ќе потапша: „Леле, шо убо пееш“, другиот астран: „Леле, шо убо пееш“, и ќе оди на Идол ќе се пријави. И после тие режисерите таму од позади волци ќе му пуштат. Ау, тоа е матуле. Уствари, славење Нова година, пред Нова година, ти иде исто како свадба без невеста што ти. Модерна свадба, извини. Значи не класична свадба со порција со свинско пилешко или телешко или веганско или било какво, пошто луѓето имат сеа желби разноразни. Не, бате, модерна свадба. Оти кој се речи викнавме кетеринг, тука се претпоставува дека кој знае шо имат викнато, ме сваќа. И луѓето исто така се дотерват како за на свадба. Оти Нова година е ти што си мисли. Свадба праиш еднаш во векот. Нова година праиш еднаш во, добро, во годината, ама нема врска. Кај ќе го носиш тој за насвадби што го имаш купено фустано или костумо и не. Нигде. Ми то треба да се носи, то пари се даени таму, што си мислите ви? Како ќе имаш изговор да речиш ќе ом кај Милена на Виктор шминка ми направи. Значи треба повод да има. И ќе се дотерат сите, бе, бате. Сат на руци, кошулја, ципеле, одело. Жените ќе опнат фустани, ќе почнат да прат торти, фризури. Оние вртените што се на спрат. Горе ќе земат косата од завчера, ќе ја виткат така, ќе спијат со пластики вака во една позиција легнати. За другиот ден кога ќе изват, ја да се џбун во главата. Море нокти ќе изнапрат. Сега да саш нокти да закажиш негде, нема шанса термин да најдиш. Море шминки, море фризури, море што сакаш, брат. Ќе се изнаспремат, ќе се натокмат. Зошто? За да видат од работа во едно поинакво светло. Оти не се гледаат секој ден на работа како муми, пукала во очите, неспани, отепани, спиени во суратите, дупнати од работа. Сега тој еден ден, една ноќ, да речиме, ќе смени се во погледите што ќе ги добива. Сам да не се сватиме погрешно. Јас не викам дека не треба се дотера човек како ти е мера, кој сака што сака нека вели. Ќе си се дотераш, ќе си се наштимаш како што сакаш и ќе си тераш. Ама ако веќе ти е мера, прај си го то. Не мора чекаш Нова година, значи направи го. Има викенди, има празници, има се има. Што е уште посмешно, што не е ни Нова година. Значи забава новогодишна е пред Нова година се прави. Истите луѓе ги гледаш секој ден. Изјасне кај душата, лавај си ја. Исто кој што се лабави мажите, пример. Маж шо прави? Ќе облечи то што ќе му речи жена му. Не е ни тој то што сака. Ама не се ни замара. Јас што да облечам, мори? Клај го тој костумот. Костумот тој еден е што те бери. Еден костум што те бери, клај го. Добро, мори, не вика. Само се викало. И го клајш тој костумот двај што те бери. Значи петлицата горе не можеш ни да запетлаш, ама ќе клајш колан, некој ќе се покрие, не е страшно. Од искуство го кажвам. Ќе клајш та една кошула или две максимум што те берат. И тие се обтегнати од стомак овака, тие петлиците вака држат та кошулата, да се кабил ќе се расцветат цели. Посилни од љубовта ваша. И сакото одозгора што ни под разно не можеш да го запетлаш. Значи за да го запетлаш то сакото треба олко да е во рамената за да стигни напред. Тоа што ти е тебе точно во рамената, стига максимум овде до ребрата. Е, до тука вака оди, до тука нема шанса. Зам пак ќе речем, од искуство кажам. Оти јас бев зет лани, не бев пред 500 години. Е, тие костуми два што и купив за зет да видам, сега не можам ни да помислам да ги облечам, камоли да ги облечам. Значи ногајцата до над колена оди, толку. Сакото вака да го клам, незапетлано, ако се наведнам, замина, готово. Ама тоа е среќен живот, најаден, напиен, мераци. Се шо уште полошо со овие модерните свадби или така наречени дочек на Нова година со фирма. Што порано, на пример, кога ќе ве однесеа в кафана, барем ќе си седневте како луѓе на маса, келнерот ќе ти носи јадење, пиење и си порачаш што сакаш тоа. Денешно време, бе, бате, покрај тоа што е кетеринг, ако ти се јади, јади, ако не, кој те прашува? Покрај тоа што можда и пијачката ќе биде ограничена по избор, мислам, пошто некои фирми, за да не трошат многу, соработват само со одредена фирма, да речиме, за алкохол или за шо и да е. И имаш ова, ова и ова, ако ти чини, ако не, кој те прашува? Лошото е што покрај сите тие работи не ни можеш да седниш, бе, бате. Ти нема маси сега, коњопои клават, да стоиш, да оиш, да стоиш, да ја заболат жена ти нозете од штиклите и да си сјојте. Нема ти ако се заседите таму кој ќе ве трпи до 1-2 сатот. Не, бе, батуле, одиш во 8-9 сатот, до 10-11 максимум си дома. Ти би останал и поке за да излезеш поке од она да искористиш малце од фирмата. Не можеш поке да слушаш жената оти нозете ја болат. Оти та се дуздиса, се дотера, кладе штикла 15-ка за да се покажи таму да е уба за тебе. Ама та штиклата 15-ка бара столица, не бара да стои. Ако стоиш таму, готово, бат. И така, ќе си се дотерате, ќе си ојте таму и си фатите еден коњопој, кај што се појат коњите. Ќе си се групирате според како што си се дружите на работа по двајца, по тројца со жените. Некој обавезно без жена ќе дојде, шо бе, жените ги носиме? Јас мислев така ги биме. Тој скаран е дома со жената. И то сега пред излегување си имат испокарано за нешто. И та во нервоза му има речено: „Значи, ако сакаш, оди сам, јас вака не идам.“ И тој глупиот има сам дојден. Не е свесен дека после цел живот ќе му се зборува, ама добро, ќе научи. И ќе се соберите и оговарањата можат да почнат. Го виде газдата. Ре, море, лигуш е. Лигуш застана на врата со сите, демек се поздравува, тој појма нема дали работиме тука или не, море, човек, не, нема видено. Демек среќна Нова година, добре дојдо, демек тој сега ни добре дојде, едно мило што му дојде на душата. Па мило му е на душата, бе, бате, му работите испод цена сите. Како да не му е мило на душата? Да те плаќа кој што треба да те плаќа. Ќе размислам дали ќе му е мило. Ма вака мило му е сигурно. Море, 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 како се има облечено, види ја, види ја. И после ќе ми речи мажот ми пристојни се на работа. Кој пристојни? Кој пристојни? Она пристојно е. Како не му е срам да се... А бре, мажи имате дома, бе. Мажи. Не е срамота вака, дали не? Па не дека е порно облечена од не. Ма за неа, ако која е таја таму негде кај мажот и шо работи така што се облеква. Тука е работата. Ти бе, оти не кажваш дека вакви имате на работа од овие? Какви, мори? Кој, Жането? Остати Жането помаж од сите, бора. Жането фудбал поубо игра од сите. На рака можеш вака те турниш, оти се дешава. Те турка на рака, а? Не одиш ти поке на работа. Шо нема, брат? болештиња разноразни. А овие па што се без жени на грешка дојдени си се групираат заедно. Пошто пред жените на овие не може да се збора, ќе му се јави на жена му ќе му каже. Вака сами рзаци кои се соберат подруго, ќе можеш да ги изоговараш сите раја. Види ја жена му, но види. Е, Наде, а, опасна Наде. И стално гризат нешто семки, пијачката да одиме, сваќаш. А Исусето, види, Исусето не за фрлање, мора, остај ти шо е стар. Стара, стара, ма лажи пара. Са тој жена дома млада, го пери, го пегла му, готви му и гледа греоите. Тој не ја зел на забава оти од работа ода. И ќе оди таму и ќе збора за некоја стара шо лажи пара. Оти мисли дека ако збора за таја некоја таму, дека сите други многу поќе ќе оценат. Е, до таму е менталниот склоп. Не е свесен дека ако разбери жена му, а ќе разбери жена му, дека сите други беа со жените ојдени, само та не беше. Е, тек тогаш ќе може слободно да збора за стари, за млади, пошто не ќе може да збора со жена. Е, шо ти прат пусти новогодишни забави. Затоа ние рајат сме, бе. Јаш в телевизија, ќе јаш, ќе пиеш, ќе свириш, ќе се смееш. Милина. Мислам дека доста е за денес. Шо понатаму се дешава на овие забави, ќе продолжиме можда другата епизода. А дотогаш вие останете ми здрави и живи и имајте убав ден. Поздрав!